ќе го продолжиме континуитетот на честно работење и тоа мораме сите да го признаеме, меѓутоа ќе сработиме многу повеќе, она што му фали на Битола и на Битолчани. Не можеме да затвораме пари 7-8 милиони евра во нешто во кое што сметаме дека нема потреба и не е приоритет, се има потреба во градот. Меѓутоа треба да се имаат приоритети за што се ќе се користат парите. Дали за подземни гаражи или да направиме работи и активности за луѓето да му го осмислиме и да му ги изголемиме содржините во кои што ќе се чувствуваат пријатно и ќе се чувствуваат добро, Битола да ја вратиме да биде европски град. Направивме заедно со Дом 51 листа, советнички листи и 18 кандидати за градоначалници. Значи не сме биле ниту комбе партија, ниту кола партија, не сме биле нула, туку сме биле партија која што има 889 кандидати за советници, има 18 градоначалници во 51 општина советнички листи. И тоа сме трета политичка сила на македонската политичка сцена по 2 големи партии. Очекувам таков резултат да добиеме и на 17 октомври, бидејќи на овие листи нема само партиски активности, активисти, туку на овие листи има луѓе кои што немаат партиска книшка, ниту сакаат да имаат. Овде има луѓе со авторитет и дигнитет, кои што нема да бидат послушници на партијата или ќе се влезени тука за некои лични интереси, туку се тука да направат нешто за своите средини каде што живеат, рурални или урбани. Учествувам во претходната власт и горд сум на резултатите кои ги постигнав ми како совет и како партија и како општина. И немам дилеми тоа јавно да го признам. Се разбира дека секогаш може многу подобро и многу малку требаше да постигнеме уште поголеми резултати. Сакам да го продолжиме растот и подобрувањето на условите за живот во Битола. Сакам Битола да биде чист град, да бидеме зелен град, да ја подигнеме свеста за заштита на животната средина и да го надградуваме, секој оној кој тоа го прави. Чистиот воздух е тема која ние отворивме. Мило ќе ми биде ако ние и ја затвориме. За загадувачите без милост и со жестоки казни. Едно од позначајните работи е организирањето на бесплатен превоз кон националниот парк во време на викендите. Ова за општина, како што е Битола па и било која друга, е смешна сума, ќе речам, доколку некој се вади на цената и финансиите. Едноставно, за да работиме на таа промоција, и нашите граѓани треба да одат што е можно почесто и да уживаат кога имаме ситуација каква што имаме, ние да живееме во град кој што има огромни проблеми со нечистиот воздух, поготово од зимскиот период. Кој имаме пелистер на 20 минути возење, меѓутоа, за оние кои што немаат возачки дозволи, можности, превозни средства и така натаму, една од најпростите, наједноставните работи која што може уште утре да се имплементира, како и сите овие точки кои што ги направам, за кои не треба многу финанси и не треба време. Ова можеме да го завршиме во првата половина на наредната година. Секој град има своји амбиции за урбан развој. Го има тоа го имат и граѓаните на Битола. Град кој историјата и природата го дарувале со уникатни карактеристики и специфичен културен идентитет. Програмата што ја нуди коалицијата одлучно за промени за урбан развој на нашата општина нуди можности овие амбиции да ги претвориме во цели, целите во акции, но и јасни и мерливи индикатори со кои ќе се потврди успешноста за постигнувањето на овие цели.